Сте се запрашале ли зошто улиците и булеварите во Скопје се полни со дупки и се слабо обележани? Тоа е затоа што претпријатието за нивно одржување, улици и патишта, е раководено од неспособни политички кадри кои во последните 2,5 години остварија загуба од 4 милиони и 384 илјади евра. Како очекувате асфалтирани и добро обележани градски улици и булевари, кога претпријатието задолжено за нивно одржување е во кома? Ако ме изберете за градоначалник на Скопје, ќе поставам врвни и домаќински професионалци, а не партиски послушници кои ќе го оживеат улици и патишта, за нашите булевари и улици да бидат без дупки и одлично обележани. Само со домаќинско и професионално работење ќе ги вратиме улици и патишта во добра кондиција, за да можат да ги одржуваат булеварите и улиците. Ви ветувам дека преку вистински процес на професионална селекција на вистински професионалци ќе го решам проблемот со дупките и необележувањето на булеварите и улиците. Благодарам.